Бог на масакрот е името на најновата театарска претстава на Штипскиот народен театар, драма низ која провеува еден комичен дух, зборува за секојдневниот живот што го поминуваме со нашето семејство. Сега она што авторката го отвара како еден најбитен аспект во претставата, тоа е последиците што ние ги живееме од западниот капитализам, во кој што владее правило на посилниот и во кој што оттугеноста земала главен примат во современиот свет. Понатака, многу битен аспект е тоа што практично до каде може да отиде човековата природа кога е лично засегната. Актерите кои за прв пат доаѓаат во Штипскиот театар се задоволни од соработката. Во оваа прилика би изразила задоволство од моето гостување овдека во Штипскиот театар. Во принцип, тоа ми е прво гостување надвор од Скопје. Со идентичен став се и членовите на штипската екипа. Многу е лесно кога наспроти себе имаш импресивна екипа, имаш импресивен режисер, импресивни партнери, импресивен текст. Навистина уживав во овој процес, јас едно само можам да кажам. Претставата е добра заради тоа што исто така актерите се интелигентни. Знаете, актер е добар кога е интелигентен актер. Тоа се актери кои што даваат секој ден на проба, секој ден на секоја изведба и затоа се развива претставата. Значи, кога некој не ти дава и не се истражува до крај, не можеш да достигнеш до тоа, без разлика кој да е и гениална идејата. Утре, штипската публика ќе може премиерно да ја погледне оваа претстава во Штипскиот народен театар. Значи, има еден проект кој што Министерство за култура го најави, кој што сѐ уште стои цврсто за тоа, тоа е дека барем театрите низ Македонија мора да си ги погледнат своите претстави, што значи дека ќе треба да очекуваме во наредниот период и да имаме доста гостувања и доста да гостуваме надвор од нашиот театар, збориме за локалното. Плановите за во иднина е оваа претстава да биде прикажана и надвор од Штип.